Разговор со Господ, експеримент. Човекот кој учествувал во експериментот гледал умрени луѓе, зборувал со Господ, откако доброволно бил лишен од неговите сетила. За да го отстранат од сите негови сетила, научниците извршиле сложена операција, во која секоја сензорна нервна врска со мозокот била хирушки прекината. Иако испитаникот ја задржа целата мускулна функција, тој не можеше да гледа, слушне, вкуси, мириса или почувствува, само можел да зборува. Ова не е дел од хорор фикција, ова е вистински владин експеримент кој се случил во 1983 година и беше споделуван на социјалните мрежи. Ова е прилично вознемирувачки експеримент. Човекот видел умрени луѓе и разговарал со Господ, откако му биле одземени сетилата за време на владиниот експеримент. Во 1983 година тим од длабоко побожни научници спроведоа радикален експеримент. Научниците теоретизираа дека човек без пристап до какви било сетила или начини да ги согледа работите, ќе може да го согледа присуството на Господ. Тие веруваа дека петте сетила ја заматија нашата свесност за вечноста и без нив човекот всушност може да постави контакт со Господ преку мисла. Еден постар човек кој тврдеше дека нема ништо за што да живее, се пријавил доброволно за овој експеримент и тој беше единствениот тест кој беше подложен на волонтерство. Тој човек беше безможен начин да комуницира со некого и дури и да го чувствува надворешниот свет. Беше сам со своите мисли. Научниците го следеа додека гласно зборуваше за неговата состојба на умот, со мешани нејасни реченици, кои не можеше тој да ги слушне. По 4 дена мажот тврдел дека слуша тивки, неразбирливи гласови во неговата глава. Предпоставувајќи дека тоа е почеток на психоза, научниците обрнале малку внимание за грижите на мажот. 2 дена подоцна мажот плачел и кажал дека можел да ја слушне неговата умрена сопруга, како зборува со него и што е чудно, тој можел да комуницира со неа. Научниците биле заинтригирани, но не беа убедени додека субјектот не почна да ги именува мртвите роднини на научниците, кои само тие ги знаеа. Научниците им повторил лични информации кои би ги знаеле само нивните мртви сопружници или родители. Во овој момент значителен дел од научниците ја напуштиле студијата. По една недела разговор со покојникот преку неговите мисли, субјектот стана вознемирен, велики дека гласовите биле поразителни. Во секој буден момент неговата свест била бомбардирана со стотици гласови кои одбиваат да го остават на мира. Тој често се мавал во зидот, обидувајќи се да предизвика одговор на болка. Ги молел научниците за седативи за да може да им избега на гласовите со спиење. Оваа тактика функционирала 3 дена, додека не почнал да има тешки ноќни кошмари. Субјектот постојано велеше дека може да ги види и слушне починатите, дури и во своите соништа. Само еден ден подоцна, субјектот почна да вреска и да ги корне неговите нефункционални очи, надевајќи се дека ќе почувствува нешто во физичкиот свет. Хистеричниот човек сега рече дека гласовите на мртвите се заглушувачки и непријателски, зборувајќи за пеколот и крајот на светот. Во еден момент тој викаше не рај, нема прошка, 5 часа поред. Тој постојано молел да го убијат, но научниците биле убедени дека е близко до воспоставување контакт со Господ. По уште еден ден субјектот повеќе не можеше да формира кохерентни реченици. Тој почна да одгризува парчиња месо од неговата рака. Научниците втрчаа во комората за тестирање и го задржаа на масата за да не се самоубие. По неколку часа врзан човекот ја прекина борбата и врскањето. Тој зјапаше во празно во таванот, додека капките солзи тивко му се ширеа по лицето. 2 недели субјектот мораше да биде рачно рехидриран поради постојаното плачење. На крајот тој ја сврте главата и покрај слепилото за прв пат во студијата оствари фокусиран контакт со очите со научникот. Тој шепна, разговара со Бога и тој не напушти и неговите вителни знаци престанаа. Немаше очигледна причина за смртта. Фотографијата на која се гледа човекот, кој го потикнуваа двајца лекари, беше споделувана на социјалните мрежи заедно со приказната во која се тврди дека еден човек водел комуникација со мртви луѓе и разговарал со Господ. Оваа слика е само сумирана верзија од делот со насловот Порт на умот, што првично се појави на веб страницата во ноември 2009 година. Иако на сликата вклучена во оваа верзија на приказната не се гледа како човекот е лишен од сетилата, тоа е фотографија од вистински владин експеримент. Фотографијата го покажува субјектот кој е подложен на експериментот.
Па добро, докаде оди умот на некои луѓе, кои ние од нив така речено зависиме, почнаа да изигруваат создатели на светот, сакаат да воспостават контакт со Господ. Ова е само еден експеримент за кој се знае, а уште колку има што се чуваат во тајност и уште што не кријат од нас, обичните луѓе. Доколку сакате на ваква или било која друга тема, видео пишете во коментар. Ве благодарам за вашето одвоено време.